Лагите и ветувањата му завршија работа на Мицкоски да седне во фотеља, но сега приказната е поинаква, барајќи одговорност за голем број скандали, рекоа од СДСМ. Се случи организирана партиско-полициска акција за пуштање на Рамадани, со дрска злоупотреба на државната граница, државни институции и државни возила. Наместо оставка од Тошковски, истрага и одговорност од секој, нема одговорност за никој. Нема за началниците на границата, зафатените во злоупотреби во овој мега скандал. Мицкоски ревносно ги штити извршителите сите до еден. Основното јавно обвинителство сѐ уште молчи. Бараме одговорност и судски постапки за сите инволвирани. Се случи и скандал со минување на границата со Косово на сватовите на Гаши со приватни возила и без никаква контрола. Нема одговорност за началникот на граничниот премин, ниту за Тошковски кој го поставил. Нема одговорност ни за претседателот на собранието Африм Гаши. Мицкоски вели работел подобро од претходниот. Со смешни аргументи се обидува да го заштити по секоја цена, а ветуваше дека секој политичар кој ќе ја злоупотреби функцијата ќе одговара. Мицкоски да се одважи и да побара смена од Гаши.